Тука сме граѓани, повеќе граѓани на Струмица, да го искажеме нездоволство, огромното нездоволство од сета таа тортура и сите тие циркуси што се приредуваат и ќе не биде уште повеќе, без разлика на дезинформациите, финансирани, знаеме, од преку соросоидите, ни порталите, ни социјалните мрежи, се шират разни дезинформации дека не сме наводно тука. Тука сме и ќе не има уште повеќе, се до конечната оставка. Тука има петиција, книга, потписите на граѓаните на Општина Струмица, кои што се незадоволни од сето тоа одивење, конечно, на најфин и културен, цивилизиран начин да се свати, да се ценат придобивките на демократијата и дека сме во 21 век, не може со нас исто.